на последната пресконференция, кога ги објавивме нашите резултати од археолошкото истражување на локалитетот во Мустафино, Узунмери, се договоривме, нели, ви спомнавме дека кон крајот на август месец и почетокот на септември ќе дојде на наша колешка Марта Арзелело, професор на Универзитетот во Ферара, за да ни помогне во врска со класификацијата, типологијата и одредувањето на хронолошката рамка на пронајдените артефакти. Сакам да се заблагодарам на колешката Марта Арзелело за воедно да ја поздравам присуството нејзино на нашиот универзитет и на нејзината помош, да се заблагодарам уште еднаш за потврдата, нели, на она кој што јас и колегата Дарко успеавме да го откриеме на локалитетот кај Мустафино Узун Мери. Okay. First of all, really, I wish to thank you because it was very interesting to come here to see the material of Uzun Mary, and it's a fundamental step in the reconstruction of purpling dynamics in Europe and the nearest country. Благодарам на поканата на Универзитетот Гоце Делчев од Штип за анализите на овој материјал од локалитетот Узун Мери кај Мустафино, бидејќи ова е еден доста важен чекор за утврдување на динамиката на населување на овој регион и од овде кон Европа. Овој локалитет јасно потврдува дека се работи за средно-палеолитски локалитет, значи остатоци од средниот палеолит, како што и предходно беше утврдено од првичните истражувања на археолозите од Универзитетот Гоце Делчев. За жал, во оваа фаза на истражување не можеме да утврдиме точната хронолошка рамка, бидејќи се работи за прелиминарни технолошко-типолошки истражувања, но во секој случај со сигурност можеме да кажеме дека можеме да осместиме хронолошки овој локалитет помеѓу 250.000 и 50.000 години пред новата ера. Значи, за сега, како што и претходно кажавме, ги утврдивме техниките и технологиите кои што неандерталецот ги користил за изработка на орудијата од камен кои што му требале. Во иднина е значено да го прошириме истражувањето во поширокиот регион, значи по целото Овче поле и околината, и пошироко во Источна Македонија, и со надеж дека ќе откриеме и други локалитети во по-сигурен стратиграфски контекст, каде би можеле да го прошириме истражувањата и со други методи и да утврдиме по-конкретна хронолошка рамка. До сега недостасуваа податоци за неандерталскиот предок од овој регион, од Македонија, и со благодарение на овој локалитет со сигурност утврдуваме дека постои, значи постоел живот во средниот палеолит и на овие простори. И со тоа во иднина е значено да ги поврземе овие резултати со резултатите од околните земји и пошироко во Европа, за да креираме една синхрона слика на ова средно-палеолитска култура во Европа. Okay. Само да кажам дека ние ги завршивме овие сондажни истражувања, кои има сосем една друга цел, нели, во врска со истражувањето. Меѓутоа, не треба вака да се остави овој локалитет. И затоа ние како универзитет веќе во овој месец, значи во септември месец, Министерство за култура распишува конкурс, нели, за учество во за идната, нели, година истражување, и ние, значи, приоритет ќе ни бидат, значи, два проекти археолошки, кои што планираме да ги поднесеме, пријави. Едниот ќе биде, значи, нема веќе да биде сондажно, току ќе биде систематско археолошко истражување и, значи, можеме да кажеме, на палеолитското наоѓалиште Узун Мери, кај селото Мустафино, значи, тоа ќе биде едниот проект,
А вториот проект ќе ни биде, нели, оној кој што го тераме веќе 4 години, каде што имаме изворедни резултати, за кои ние наскоро ќе ви викнеме повторно на една ваква пресконференција, а тоа е проектот Пајонски утврдувања, населби и некрополи под линијата на река Брегалница.